Почитувани, лица обвинети за кривични дела и луѓе блиски на Груевски е понудата на Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ на претстојните локални избори. Токму тоа се луѓето кои не можат да понудат ништо, освен деструкција и враќање на режимот, а Мицкоски лажно ги претставува како нови и чесни кадри. Еден од нив е и актуелниот градоначалник и кандидат на Мицкоски за општина Петровец, против кого е поднесена кривична пријава за злоупотреба на службена положба и перење пари. Во медиумите се појавија и натписи за сомнителното минато и на кандидатот за градоначалник во Газибаба, Бобан Стевкоски. До денес, почитувани, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ не одговорија дали е точно дека Стевковски во 2002 и 2003 година во два наврата бил притворен поради неовластено производство на опојни дроги. Во јавноста постојат и документи дека кандидатката на општина Крушево, Билјана Проеска, е осудувана во 2015 година на условна казна затвор поради фалсификување исправа. И за ова Мицкоски сѐ уште молчи и нема одговор. Пресуда со условна казна има и кандидатот за градоначалник на Бутел, Дарко Костовски, за учество во тепачка. Христијан Мицкоски и натаму молчи. Ете ја, почитувани, понудата на Мицкоски за овие избори. Тоа е понуда со која Мицкоски ги потценува граѓаните од кои треба да ја побара довербата. И токму затоа Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ ги очекува нов убедлив пораз на локалните избори. Граѓаните не сакаат и нема да дозволат нечесни и неодговорни кадри да ги водат општините. Ви благодарам.